Министерството за образование и наука и Бирото за развојно образование денеска доставија известување до училиштата за начинот на следење и оценување на учениците во периодот на реализација на наставата во услови на пандемија. При формирање на оценката ќе се следат упатствата утврдени од Бирото за развојно образование на почетокот на учебната година. Наставниците туку имаат јасно утврдени насоки со кои ќе се заштити квалитетот на процесот на формирање на оценката. Во случаите каде што различни причини не може да се формира оценка онлайн, треба да се организираат индивидуални средби со овие ученици преку наставниците кои ќе ги следат нивните постигнувања и ќе ја формираат оценката. Согласно законските одредби, секој училиште треба да го води процесот на оценување и напредокот на учениците, нели, и да даде повратна информација до родителите и до ученикот. Оценувањето ќе се изведува и онлайн, значи со тестови, со наставни личини и така натаму. Меѓутоа има можност и за физичко присуство при оценувањето. Неколку ученика да, и така натаму, кои што не можат да седат на ставата од далечина, значи немаат уред, или пак наставникот има потешкоти во нивното оценување, значи не може да ја дефинира оценката, може да ги повика со физичко присуство. Нормално дека планиравме, беа во план организација на средби во училница за следење на напредувањето на учениците. Значи, овие средби нормално дека би се реализирали согласно тај насоката од бирото, согласно протоколите за постапување на основните училиште за реализација на воспитно-образовниот процес со физичко присуство на учениците, оние што ги имаме постоечките. Така да, тие средби наставникот би ги организирал нормално за непосредно следење и контролирање на напредокот на учењето на учениците. Значи, не само да биде за оценување, него тоа ќе видат и како би биле и консултативни средби. Како што известуваат директорите на средните и основните училишта во Велаш, се уште со сигурност не може да се каже дали ќе се организираат проверките на знаењето со физичко присуство или пак онлайн. Сето тоа ќе зависи од стабилноста на епидемиолошката слика на ниво на градот. Со оглед на тоа што наставата ова учебна година започна на 1 октомври, препораката на Бирото за развојно образование и Државниот просветен инспекторат е првите сумарни оценки за секој ученик да бидат изведени до 20 ноември.